Јована Матевска Атанасова е авторот на расказот «Гладоморие», кој годинава од страна на стручното жири беше издвоен како најдобар на конкурсот за најдобар расказ «Живко Чинго». Матевска Атанасова по професија е дипломиран психолог. Автор е на романите «Тамбовските снегови» и «Писмата во библиотеката», кој е награден на конкурсот за поддршка на млади талентирани автори на Фондацијата Македоника и УНЕСКО. Родена е на 16. јуни 1991 година во Битола. Од мали нозе се влюбила во пишаниот збор, двонасочно и како писател и како читател. Својот дебитански чекор пред сериозните излети во државните конкурси го направила благодарение на блогот «Мемоарите на зелено оката». Учествувала на регионални и меѓународни конкурси и добила повеќе награди, меѓу кои најзначајни се наградите во 2015-та и 2016-та година на реномираниот и традиционален конкурс за краток расказ, кој го распишува весникот «Нова Македонија», за насловите «Двете длани» и «Нештовина». Во 2018 година незиниот расказ «Индигото на бесот» влегува во збирката на регионалниот конкурс «Бибер 2» и е преведен на три јазици.